Добро, денес имаше, можам така да кажам, плодна средба со представниците од Младинскиот совет, кои што сака да поразговараат за обезбедување на некои нивни барања, простори и така натаму, каде што може да функционираат, и тоа е добра прва средба овде со барањата кои што ги имаат од општината. Секако дека и ние сме размислуваме во таа насока, веќе договоривме одредени работи и верувам дека тоа во иднина ќе представува една движечка сила и на младите во Делчево, но и движечка сила која што ќе крепи општината со нивните креативни мисли, идеи, за на тој начин дел од тие младински политики да ги укладуваме и во политиките на локалната самоуправа, со што уште повеќе би го развивале нашето градче Делчево, за да биде поинтересно и што е главна цел и тоа што го истакнав пред нив, да заедно со тие младински политики, барања кои што ќе ги имаат, спроведување на тие политики, за да можеме младите да ги задржиме овде во нашиот град и да останат и понатака и овде да творат. Кога во месец јануари 2020 година беше донесен Законот за младинско учество и за младински политики, една од главните обврски кои што им беше наметната на сите општини во Македонија беше да формираат локални младински совети, да ангажираат лице кои што ќе биде службеник за млади и исто така кој една од поголемите обврски кои што беа ставени на грбот на општините беше отварање на младински центри. Јас сум многу среќна да кажам дека уште таа година, уште кога беше донесен тој закон 2020 година, општина Делчево ја почна постапката за формирање на локален младински совет. Јас имав честа да бидам прв председател и до ден денес после 4 години тој локален младински совет, иако со некои измени во составот, многу успешно функционира и зад себе има многу успешни и проекти, и иницијативи, и активности. Се надевам дека со таа тенденција ќе продолжат и понатаму. Она што исто така е делегирана надлежноста за службеник за млади, тоа е лице кое што работи во рамки на општина Делчево, меѓутоа е како контакт точка за сите оние потреби и прашања кои што ги имаат младите до општината и кое што ја потпомага работата на младинскиот совет. Регионалниот центар за застапување од Делчево последните 20 години интензивно работи на проекти кои што се поврзани со млади. И со последниот проект кој што сме дела, тоа е проектот Направи разлика, кој што е имплементиран од страна на Фондацијата за развој на локалната заедница од Штипа, е финансирано од УСАИД, како една од иницијативите кои што произлезе од таму беше формирање на младинска банка. Тоа е еден клуб на млади во кој што ќе нас членуваат околу 15 до 20 млади. Ова 2024 година имавме две иницијативи. Една од тие иницијативи беше и отварањето на младински центар. Тоа беше причината за денешниот состанок денес со првиот човек на општината. Барањето кое што го доставивме беше за обезбедување на просторија, со тоа што тоа доаѓа од општината, додека кофинансирањето од страна на проектот ќе биде за опремување на таа просторија. Ние во наредниот период ќе направиме список заедно со младите за работи и за ресурси кои што ќе им бидат потребни во тој младински центар и искрено се надеваме дека наредната година Делчево ќе го добие својот младински центар. И само уште нешто да кажам, бидејќи денес е официјално излезе таа информација во јавноста, а тоа е дека од Младинската банка произлезе иницијативата за поставување на нова урбена опрема во градот, така што поставени се 75 клупи во централното градско подрачје, заменети се стари клупи, поставени се нови на нови локации, така да тоа се иницијативи кои што произлегуваат од младите. Ние сме многу среќни што ја добиваме поддршката од општината, не дека сега сме тука, не дека градоначалникот е до нас. Многу пати сме ја добивале поддршка и се надевам дека тоа ќе продолжи понатаму и дека младите не младите, туку воопште и сите граѓани на ова општина ќе имаат и поквалитетен и подобар живот.